Уште ја нема баба Благуна. Ќе дојде, ќе дојде. Отиде да си го собере јајцето. Кутрата таа остана сама, само со една кокошка. Една, една, ама вредна кокошка. Знаеш дека секој ден по едно јајце носи? Вистина велиш? Вистина, секој ден по едно јајце. Е, ама таква и се погодила кокошката. Секој ден очите во неа и се пулат. Ете, во таа една кокошка. Еве, а, еве ја. Добар ден, баба Благуна. Добар ден. Како си, како си, баба Благуна? Арна сум, добро ми дојдовте, невести. Еве го. Го собра, а? Го собрав. Пребарав малку ваму таму, знаеш, туку ќе залута. Еднаш овде, еднаш онде и затоа. Добро е, важно го најде. Го најдов, милата таа. Сега ќе си каснеш? Ќе си каснам. Знаете дека секој ден милата кокошка по едно јајце ми носи? Знаеме. Знаете, знаеме. Секој ден не ме остава. И вака, туку ќе си го испржам навечер, јали наутро и ќе си каснам. Со тоа душата си ја ранам. На здравје нека ти биде, баба Благуна. Здравје да си имаш, невесто, здравје да си имаш. Да побрзавме? А, не. А? Ама и ние треба јадење да готвиме. Не, не, не. Да, ама мажите ќе ни дојдат од работа. Не, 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 како? Што ќе вечерат? Да не треба после кај тебе на заем по едно јајце да земаме од тебе, а? Па може и јас ќе си собирам, може, може и. Значи ќе има и за нас. Ќе ве караат, не. Ама, знаете, јас сега кафето ќе го направам. Сега ќе се напиеме по едно кафе и после ќе си одите. Да пиеме. Бидува. Ајде. Бидува? Да. Домаќинке! Ама, домаќинке, што ќе ручаме денеска? Компир јанија, домаќине, ќе ручаме денеска. Компирманија, па ти, компир јанија. Е, што се мрштиш сега, убава е. Ами, добро, убава е, ама, знаеш што, денеска имам некој иштав, ми се подкаснува троа пржени јајца. Ти да можеш некое јајце да испржиш, да каснеме, а јанијата ќе ја јадиме утре, да. Е, нема. Би испржила јас некое јајце, ама нема, домаќине, нема. Како, бри, домаќинке, нема, кога цел двор ни е полн со кокошки? Абе, нема кај да згазнеш во дворот, од што е испосран од кокошки, а сега да нема некое јајце да испржиш? Убо, убо, домаќине, ама да се нашите кокошки како на баба Благуна кокошката, убо ќе биде, ќе носат јајца. Шо баба Благуна, шо, каква кокошка? Така, нејзината кокошка секој ден оп по едно јајце. Не се. Не се по едно јајце секој ден. Нашите не, а? Е, нашите не, ги ранам, ги штурам, ама неќат. А, викаш, ги пустиш, ги штуриш. Е, па слушај, таја јанијата, де. Ќе си каснеме. Е, чекај, а велиш, оваа кокошката на баба Благуна секој ден несе по јајце? Ами... Секој ден. Цело село знае, домаќине, па ти не си разбрал. И едни јајца е толкави, со две жолчки. Абе, милина да ти е да ги видиш. Аман, мори, ние толку кокошки, ни едно јајце, а баба Благуна секој ден по едно толкаво јајце. Секој ден. Со две жолчки. Е, слушај, ај ти тркни до кај баба Благуна да ја купиш таа кокошка. Како да ја купам, бе, домаќине, кога не ја продава? Бре, не ја продава. Не ја продава. Гол трка, а не ја продава кокошката. Бре, а на сама, е. Е, па баш оти е гол трка, не ја продава, бе, домаќине, од неа живее жената. Не ја продава, си ја чува како очите во главата кокошката. А, нека си ја чува, нека си ја чува, ама ќе и дојдам јас до ака на таа кокошка. Аха, аха. А овие нашиве кокошки што не несат јајца, знаеш што ќе направам? Е, што ќе им направиш? Сите ќе ги испоколам и ќе ги изедам. А, бре, домаќине, што тамаќер си. А, видиш нешто убаво кај друг човек, веднаш сакаш кај тебе. Ај, остави ја жената на мир. Добро, добро, ај. Донеси ја ти јанијата да подкаснеме, па си знам јас. Ај, јанијата пак да си ја земеме. Света Богородице, мила мајчице Богородице, да ми ја најдеш кокошката, да ми ја најдеш кај е, да ме одведеш право кај неа, право кај неа, вака, оп, да си. Баба Благуно, што ти е? Баба Благуно? О, ме исплашивте. Ти слушаш али не слушаш дека некој ти влегува? Не, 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 не слушнав, ништо не слушнав. Невести мои убави, имам големо гајле. Какво гајле? Кажувај. Што ти е, кажи? Не смеам, не смеам да го кажам тоа што го мислам. Не. Болна си. Не, не. А? А што е? Не. Но кажи веќе еднаш. Кажи, баба Благоно, може ќе те помогне. Ми го нема коковчето. Од вчера ми го нема коковчето. Ми се изгуби. Коковчето и го немало. Голема работа, де. Еј, за една кокошка. Ами кокошка е таа. Зафатила некаде под ниглето, па ќе си ја најдеш. Велиш? Не бери гајле, не бери гајле, баба Благоно. Можеби ќе даде Господ, ќе ти се врати кокошчето. Велиш? Да. О, устите да ви се посладат, убави мои невести. Велиш, може ќе си ја најдам. Ќе си ја најдеш. По нивјето некаде, отишла по нивјето, ќе си се врати. Ја барав. Пак ќе си имаш јајца. Ја барав по нивјето. Да ја барам пак. Да ја бараш. А вие? Вие? А ние? А ние немаме некоја друга работа, само за кокошката ли на баба Благона ќе... Имаме, како немаме, ручек не сме зготвиле, само... Одите, одите, ајде. Ако ја видите кокошката моја, ја знаете. Како не ја знаеме? Најубавата. Најубавата, најубавата, најубавата. Е, таа. Најубавата од сите што е. Ќе ја фатиме и ќе ја донесеме. Не грижи се. Ајде, ајде, по едно јајце ќе ви дадам после, ако ја донесете. Леле, мила мајчице Богородице. Ја изедовме кокошкава и уште не ми се верува дека си купувал кокошка покрај толку наши што ги имаме. А, може домакинка. Абе, добро, добро, знам дека рече дека нашиве ќе ги заколеме и ќе ги јадеме, а ќе купиме други што несат јајца. Ти купуваш кокошка за колење. Ама многу уба, нели? Еве, види сега, ова ја купив така оти ми правеше кејф кој ја видов, а и човекот ми ја даде бадиела. Бадиела. Е, па сега која даа бадиела, зошто да не ја земам, зошто да не си ја изедеме? А нашите кокошки ми тие се тука, нема кај да одат, кој ќе дојде ред ќе ги колеме и нив. Ти се молам, златен Господи, и ти, мајчице Богоројце, да го накажете тој што ми ја зеде милата ми кокошка, што ми носеше секој ден по едно јајце. Секој ден по едно јајце и тоа со две жолчки. Да го накажете, да го накажете, зашто немаше душа, па ми ја изеде мојата мила кокошка. Вие, вие да судите и вие да пресудите како и што ќе му направите и како и колку ќе го накажете. Вам ви оставам, мила мајчице Богоројце, и ти, дедо Боже. Еј, денеска го нема чорбаџи Дамјан. Да, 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 нема. Абе, да не сте чуле нешто, да не знаете нешто за него? Ние знаеме. Ете, вчера бевме кај него дома. Да, да. Ама не го видовме. Знаете, сте биле дома, знаете дека е дома, ама не сте, од кај знаете дека е дома ако не сте го виделе, бе? Ама чекајте, чекајте, жена му ни кажа така, дека бил дома и дека бил многу болен. Така рече. Како така? Е, па така. Болен. Од што е болен? Болен, го видовте ви? Жена му ни рече дека човекот не е за видување. Болеста била таква. Да, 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 и не сакаше да не пушти. Не, не, не сакаше. Ја молевме, ја молевме. Не да не ја молевме. Ама никако не сакаше да не пушти. Да. Човекот не сакал никој да види. Ни пак сакал него да го видат. Не бива таа работа. Како не? Таа работа така убаво не бива. Јас ќе појдам да го видам. Мене мора да ме пушти, јас сум му кум. Сега ќе одам да го видам. И да одиш. Да одиш. И да појдеш да го видиш. Да. И знај дека тука ќе те чекам. Ќе те чекаме да се вратиш. Се што ќе разберам, се ќе ви кажам. Добро. Да не мрдате. Нема, нема, тука. Ајде. Знаете што? Ова мора да е некоја тешка болест. Не се знае. Де, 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 што зборува? Мејанџи, дај уште по една. Кумо! Кумо! Добар ден, кумо. Како сте, арни сте, што правите? Е, дал ти Бог добро, куме, ама ние не сме арни. За никаде сме, за никаде. Болест в куќи ни влезе. Знам, чув, разбрав и затоа дојдов да си го видам кумот. Е, арно што си дошол да го видиш, ама не можам да те пуштам, не смеам. Никого не сака да види од кога се разболе. А, е, па не е убаво така, кумо, што прави. Кумот мора да го види некој. Може ќе му каже некој лек, некој илеш да му помогне, како така? Сега? Аман бре, куме, не можам преку него, знаеш дека неговиот збор се слуша овде. Знаеш што, најдобро ти да си појдеш дома. А јас ќе ти јавам кога ќе оздрави малку, ќе му кажам дека си дошол да го видиш. Ќе му кажам и ќе ти порачам да дојдеш да го видиш кога ќе биде подобро. Добро, арно, ќе почекаме уште два-три дена. Ќе почекам уште два-три дена и не ме вика, сам ќе наминам. Добро. Ама ти да ми го поздравиш, многу да ми го поздравиш. Многу ќе го поздравам. Ајде, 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 со здравје. Ајде, со здравје, куме. Ајде. Пак ли некој сака да ме види, а? Кумашинот Стојан. Го вратив. Сад ја за гледање сум, арно си сторила што си го вратила. Море домаќине. Ами ти реков, не ја допирај таа кокошка на бабата, ти таа па таа. Не знам кој ѓавол ме натера да ја отепам кокошката на баба Благуна. Кој ѓавол, кој ѓавол? Јас ќе ти кажам кој ѓавол. Туку, слушај, што не фатиш вака да ги искубеш ова пердуја. Знаеш дека многу боли. Е, боли. Искуби ги еден по еден и сите. Се обидов. Не оту не се обидов. Ама ќе влечам. Ама боли. А ку искубам, две растат. Одопак, одтаму, одваму, одсекаде растат. Одсекаде, одсекаде. Така кога ја фати таа кокошка на баба Благуна. Тама ќе реде. Слушај, слушај, домаќине. Лек може да се најде. Има еден човек што знае лек, ама треба да те види. Не, што? Не, тоа не. Велиш, ја нема, а? Ја нема. Ја нема, Каде ли? Керко, ја нема. И веќе и не ја барам, толку време помина. Ја нема зошто да ја барам. Ами, во дворон од Митранка? А, дворон од Митранка. Ене го кај е дом мојот. Ја нема. Во кој двор не сум отишла. Сите нивји ги прошетав, и лозја, и плевни, и кокошарници. Тој амбарон таму шо е. И амбарот, и амбарот, се, се, Нема. се, се сум видела. Земја да пропадна, каде ли? Ја зел некој. Ја зел и ја изел. Ја изел. Само едно си правам. Дење, ноќ. Ова го правам. Вака ќе си застанам пред мајчица Богоројица и само ја молам да го накаже, да го казни тој што ми ја зеде кокошката. Молам и чекам да го казни. Чекам, ама ништо, ништо. Ништо? Ништо, еве, толку време помина, јас не чув некој да е болен, паднат. Не бери гајле, не бери гајле за тоа. Штом си се молела на Богородица и на Бога си оставила. Аха. Тој ќе заврши работа. Ќе заврши, така си мислам и јас. Ама како ќе заврши? Знаете ли што? Слушнав пред некое време, вака неубаво е што ќе ви го речем, ама оној соседот. А? Чорбаџијата. А? Чорбаџијата. Сите зборуваат болен бил. Вие не чувте? Абе, вистина. Сега ми текна. Болен. Болен? Болен. Е, а од што? Е, од што де, од што? Не знам. Се распрашував јас. Се распраша и? Бев јас таму, ваму. Ама никој не кажува, никој ништо не знае. Ни жена му кажува, ни тој некој внатре пушта. Не пушта, да. Ништо не можев да разберам. Може. Може, а? Што може? Може да е тој. Таков е тој. Завислив е, знаеш колку е завислив. Мака му беше затоа што милата ми кокошка секој ден по едно јајце ми носеше, а неговите полн двор. Кокошки, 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 а мене му носеа јајце. Десетина ги има. О, повеќе има, кој знае колку има. Милата ми кокошка, од мака тој ми ја има фатено, ја има изеено. А какви јајца? Какви јајца носеше, какви јајца носеше. Вие распрашајте се. Распрашајте се и да ми кажете од што е болен. Не можам да си ја прежалам милата кокошка. Не грижи. Ама не знаете каква беше? Не знаете, секој Знаеме, ја гледавме. Секој ден по едно јајце, а некој ден и по јајце и пол. Јајце и пол? Еми, какво е? Така е, благо едно, тоа? Како де? Едно поголемо, едно помалечко. А, така кажи, едно поголемо. Еј, еј, кафе сакате да ви сварам? Кафе друг пат, ние да се распрашаме. А, да се распрашаме. Аме, шо ни е работа? Полека, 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 полека. Пријателе. Шо? Полека, полека, ќе чуе некој. Шо? Слушај. Слушам. Да не те колнам во деца и во најмилото. Не, не, чувај. За оваа работа никому ни збор. Сакан, сакан на никој. Ти не каткади си, не каткади си, немој, ќе те чуе некој комшија. Многу каткади се, што се. Не, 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 ти. Ја изедов кокошката. Од се, кокошката. Чак пат кукуригнувам, чунки мач сум. Ја. А ту што изедов кокошката? Осеќаш некој притисок така удолу, јајца нешто да те стегаат да излезе? Не, ама Ако дојде такво нешто, стегај да не излезе, да не видат комшиите. Слушај, гледај, што? Ова работа. Ти избива вака. Го чаре да видиш. Кој ќе се, така ти избива. Слушај, пријателе, почнало и однатре да те избива. Многу е страшно. Само ти не бери гајле. Јас ќе одам кај бабата и ќе гледам со бабата да ја, знаеш како? Разбираш како? Да стегнеме работа. Е, така. Јас ќе ти поможам. Ич да не береш гајле. Па друг пат јас лошо не правам. Да не правиш лошо, оти гледаш. Не. Не, не кукуригај, немој. Ај. Ај, така, ај сега добро. Јас сега ќе одам, ти не бери гајле. Гледај да не чујат и видат. Кафето, ракијата не ја донесе. Како кафе, каква ракија, види човекот, кокошка изел, ви шупер да му излезе. Да каснел нешто друго, да не дај Боже прлето да го земе од бабата, шо ќе било со човекот. Одам, одам, одам. Дај Боже, ајр да најдам. Ај. Господе Боже. Е, и шо викаш, ти го украле коковчето, а? А, ми го украдоа. Е. И го изедоа. Го изедоа? Од кај знаеш, мори бабо, ти го изедоа? А, од кај знам? А? Ако не го изеле, ќе се вратеше тоа мило. Вика. А, ти не знаеш какво коковче беше. Мило, мило, мило. Само ќе му кажам, пи, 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 трчи, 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 трчи. Вака. Ти од рака ми јадеше. Ајде. Шо збориш? Е, колку мило беше. Добро, добро, добро. И знаеш што? Секој ден по едно јајце ми носеше, секој ден. Шо велиш? Со тоа душата си ранев. По едно јајце? По едно секој ден. Ај. Кој беше толку лош, таа лошотија да ја направи? Кој беше толку завислив? Кој имаше таква душа? Ох, ле. Бабо, да те прашам. А. Ми ти што направи? Јас? Што можам јас да правам? Што? Што можам јас да правам, кажи? Е, да, да, јас што? Само секој ден си ја молам Мајчица Богоројца, иде до Господ, да го накажат. Мајчичка. Да го накажат тој што ми го направи ова лошо. Ама, ете, толку време помина, никој ниту да се разболи, не сум чула. Не, не, не. Да некој нога да скршил, јали рака, јали опашка да му пораснала, ако ништо друго. Не знам, секој ден ги молам, а не ме слушаат. Не. Не ме слушаат. Голема грешка имаш направено. Јас? Да, голема. Јас грешка, да, голема, на кого голема. Сум му сгрешила јас? Кажи. Не, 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 ти никому. Ама не требало да го молиш Дедо Господа и Мајчичка Богородичка тие да го накажат. Не. Ти требало да го колниш, да пукни, да тресни, абе нога да падне, да скрши рака, да скрши око, да му излези. Абе, јас се што може да. Да. Јас? Ти. А, не. Во ти? Не, не е право. Абе, како не е право? Не е право ние луѓето да судиме на кого што да му биде. Не. Во ти? Тоа си е Божја работа и на Мајчица Богоројца. Абе, сега и на Мајчичка Богоројца. Не, не е право. Не. Види, бабо, бабо. Еми, Дедо Господ, па и Мајчичка Богоројчка, па тие си имаат и други работи. Не можат тие се на секого се тики така, ај сега. Да, така, не може да префтаса, што се вели. Секого да го накажат, да го... Да. Зато ти треба да колниш. Чекај, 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 чекај. Пукни, чекај, чекај, тресни. Чекај. Од кај пак ти се сети кај мене да дојдеш и за моето коковче да прашуваш? Што па тебе толку те боли душата? Не, бре, бабо, ми јас нели си поминувам често и го гледам коковчето така си плетка. Си колва низ дворот и се така си викам. Ти да не си го зел? Не, бо, не, како? О, ти, не, јас не јадам. Нешто ми е чуди што дојде токму ти, вака, нога преку праг не си клал кај мене сега за коковчето. Ние не јадиме дома, бабо, пилешко и така. А, не јадете. Не, не, не. Чекај, и нешто друго се сетив. Што? А, нешто начув. Што? Оној пријателот твој. Кој? А соседот мој. Дамјан. Чорбаџијата тој. Дамјан? Нешто не бил арен, ми кажа, а? Арен, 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 арен. Арен е, да ти кажам, еве, еве сега баш ќе појдам да го видам како е. Арен е, арен е, велиш. Тоа така тебе, ти начула. И велиш јас да колнам, а? Ти да колниш. Ти да пукни, да тресни. Ова да не е право. Не е право, ама ќе го направи Да. тоа. Ќе го направи тоа. А не е право. Ајде, ајде сега. Што, ќе си одиш? Остани со здравје. Јас ќе појдам и така прави. Е, ти не знаеш какво коковче беше. Какво коковче беше, мило, мило, мило. Јај, ако е така, и јас некоја клетва да фрлам. Ајде. Да, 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 дај Господ, дај Господ, да падне. Да, дај Господ, косата да му падне. Да, дај Господ, да, дај Господ. Еј, бабата почна да колни. А не знае оти како таа колни, со секоја нејзина клетва, на Дамјана пердувите ќе му паѓаат. Тоа е. Оти се знае, човечка клетва не фаќа. Само Господ Бог е тој што може да казни. Да цркни, да умри, да пукни. А, здраво живо! Повели, повели, куме, седни со нас. Фала и ти, куме. А? Пријатели. А, така, направите ме да трснеме по една. А? Здраво, здраво, пријатели. Кажи, кажи, куме, оздраве ли? А? Пријателе, на мака не кладе. А? Абе, зошто вака ни правеше? Да, бе. Зошто никој од нас не сакаше да видиш? А, да, зошто, бе? Абе, слушај, зошто? Три пати луѓе во Добре дојде, Чорбаџи. Е, па и ти си тука, бе. Бевме три пати кај тебе. Абе, три пати кај тебе дома бевме. Арно, ама, арно, ама, бе. Јас си заповедав на жената да не пушта никој дома. Зошто, бе, зошто? Е, сега вие па многу сакам. Болеста ми беше таква. Тешка болест. Кажи, пријателе, како беше исфрлен. Исфрлен. Така. Бабурдисан. Да, на џоросан, така, црн, бел, жолт, шарен. Може да се зарази некој. Да. А, и затоа, да, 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 велам, а и маката не сакав да ми ја гледате. Да, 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 да. Е, да. Ај сега, Чорбаџи, ај. Ај сега да честиш по една ракија. Да се напиеме за здравјето на чорбаџијата. Ајде, за ракијата ли било, бе? Меанџи! Ајде, ви. Меанџи! Мамо, Меанџи, дај, повелете. Дај, дај, слушај сега ти, Видане. Дај тука на сите по една ракија. Така. И сетне ќе ја редиме мезе, ракија, ракија, мезе, сетне ќе ја свртиме и на вино. Од чорбаџијата да знаеш. Ајде, оди. Чорбаџијата, те прашаме. Чув нешто, ама не знам дали е вистина. Те лажем. Па сакам тебе да те прашам. Вистина ли е дека на баба Благуна си и купил 10 кокошки од кокошарникот на Васета? А, сега, на Васета. Дај, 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 на Васе шо кокошки. Имаме. Ајде, зборе. И купив, вистина, и купив 10 кокошки и петел. Петел од ангелета зема, да се измешаат, да, така, и за да може да и носат по некое јајце, да си живее. Знаете зошто? Ама оти, оти. Ми беше жал. Жал му, да. Слушнав дека ја снемало кокошката. Да. Некој ќе да беше фатил, некој волк, јазовец, лисица може. Не знам што и како. Останала без кокошка, та си немаше жената одошто да живее. Да. Та затоа се сожалив и купив 10 кокошки и еден петел. Многу стана жалослив после болеста. Греовиц? Да, греовиц, многу греовиц. Жалослив. Еве му се гледа по мутрица. Ај сега почекај. Меанџи! Ајде, бе, до кога ќе чекаме, бе? Остави од тоа, бе. Шо викаш? Да апнеме нешто, да нарачаме некое копанче. Ај, ќе апнеме, ајде. И гравче, ако има и гравче. И гравче.